Втората светска војна го затекна македонскиот народ поделен меѓу балканските држави. Две децениските политички граници и речиси сосема прекинатото комуницирање меѓу македонците од Бугарија, Грција, Кралството Југославија и Албанија оставиле длабоки траги во македонското народно, духовно, јазично и културно единство. Иако на почетокот на антифашистичката и народно-ослободителна борба во 1941 година отсуствувал еден политички семакедонски обединувачки фактор, односно единствена политичка партија, единствено политичко, партиско и воено раководство, постоел македонскиот дух, македонското минато и македонскиот непокор, македонската револуционерна етика, македонската саможртва, да се загине за татковината, да се жртвува животот за да се стави името запишано на знамето на борбата за слобода, да изгрее зората на слободата и над Македонија. Револуционерната традиција, длабоко врежана во меморијата на речиси секој македонец, станала еден од најприсутните обединувачки фактори во борбата на македонскиот народ за национална слобода и држава. Македонскиот народ во вардарскиот дел на Македонија, кој по капитулацијата на Југославија и нејзината нова поделба се нашол под бугарска и италијанска окупација, ја поврзал антифашистичката борба со борбата за национална слобода и за своја држава. Комунистичката партија на Југославија, како раководител на оружената антифашистичка борба, се определила за решавање на националното и социјалното прашање преку обновување на Југославија и нејзино организирање на федеративен принцип. Меѓутоа, сите југословенски народи немале еднаков пристап и согласност за обновување на Југославија и решавање на националните и економско-социјалните прашања со прифаќање на оваа опција за еднината на нивната земја. Македонскиот народ, како и припадниците на националните малцинства во Македонија, имале лошо искуство со Кралството Југославија и се плашеле од враќањето во границите на истата држава. Од друга страна, целокупната револуционерна и ослободителна традиција се темелела на заедничката борба на македонците од сите делови на Македонија, особено од Илинден и Крушевската република. Тоа била новата генерација која самата се сметала за наследник на генерацијата македонски револуционери од Илинден и од Крушевската република. Меѓу нив биле Кузман Јосифовски Питу, Страшо Пинџур, Мирче Ацев, Вера Ацева, Борка Талевски, Стив Наумов, Петре Пирузе Мајски, Благој Јанков Мучето, Методија Андоновченто, Венко Марковски, Кочо Рацин и други македонци. Покраинското партиско раководство на чело со секретарот Методија Шаторов Шарло, македонски деец, комунист и поранешен член на раководството на ВМРО Обединета, настојувало уште во почетокот да изгради еден македонски национален фронт врз идеите и стремежите на ВМРО и на Илинден во услови на општата антифашистичка борба. Се повикувале македонците и припадниците на националните малцинства да се наредат во новата борба за ослободување и остварување на правото на самоопределување и државност. Апелите, повиците и писмата се потпишувале без името Југославија, односно со Покраински комитет на Комунистичката партија за Македонија или Покраински комитет на Работничката партија во Македонија. Повиците завршувале со посакуваната идна слободна македонска држава. Да живее слободна Македонија. Додека бугарската окупаторска власт го одбележувала Илинден како бугарски празник во 1941 година, партиските комитети и организации во поедини градови, Скопје, Битола, Велес, Прилеп и Струмица, го одбележувале како македонски национален празник. Демонстрациите на 2 август 1941 година во Битола покажале дека бугарските власти и нивните поддржувачи во овој град не можеле да ја реализираат нивната замисла за празнување на овој празник, односно настан, како бугарски, со говор на Атпазар, каде во 1905 година бил обесен Александар Турунџе. Стотина македонски патриоти и антифашисти, организирани од местниот комитет на чело со Стив Наумов, попречиле да се оствари до крај манифестацијата пеејќи македонски песни за Гоце и Даме и извикувајќи пароли долу предавниците на македонскиот народ, да живее слободна Македонија, да живее Гоце Делчев. Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија на чело со Јосип Броз Тито интервенирал да се прифати југословенската опција за решавање на македонското национално прашање
и го отстранил Методи Шаторов Шарло од функцијата секретар на партиската организација во Македонија. Но и новиот покраински комитет на Комунистичката партија на Југославија, формиран во втората половина на септември 1941 година во состав Лазар Колишевски, Бане Андреев, Борка Талевски, Мара Нацева и Благој Јанков Мучето, пак ги повикувал македонците за остварување на идеалите и стремежите на овие и на поранешните илинденски генерации за национално ослободување и создавање на своја македонска држава. Револуционерните традиции биле редовно присутни во повиците за вклучување на сите слоеви на македонскиот народ и на припадниците на другите националности. Арнаути, турци, власи. Да се сплотат во борба против германскиот, италијанскиот и бугарскиот окупатор. За изградување на братството и рамноправноста во редовите на антифашистичката борба. Почетокот на антифашистичкото и народно-ослободителното вооружено востание со акциите на Прилепскиот партизански одред Гоце Делчев и на Кумановскиот партизански одред на 11. октомври 1941 година и апсењата и убиствата на македонски антифашисти и борци во неколку градови во Македонија биле повод Покраинскиот комитет на КПЈ за Македонија да ги повика сите граѓани, без разлика на нивната етничка припадност, во борбата против мерките на окупаторите, посочувајќи им го примерот на генерацијата македонски револуционери од времето на првиот Илинден. Десетината партизански одреди формирани во пролетта и летото 1942 година во Велешко, Прилепско, Битолско, Преспанско и Крушевско, но и дел од одредите и баталјоните во 1943 биле именувани со имињата на македонските револуционери и војводи Пере Тошев, Ѓорче Петров, Даме Груев, Гоце Делчев, Питу Гули, Јане Сандански, Димитар Влахов, Добри Даскалов, Сава Михајлов и други. Влегувањето на одредот Даме Груев во Смилево, родното место на Даме Груев на 2 август Илинден 1942, бил настан кој ги споил идеите и духот на Даме Груев, основачот на ВМРО во 1893 година и председателот на Смилевскиот конгрес од 1903 година, со одредот кој го носел неговото славно име. Тој дух на револуционерното минато на македонскиот народ, особено Илинденското востание од 1903, толку многу бил присутен што и испратениот инструктор од Централниот комитет на КПЈ во Македонија, Добривој Радосављевиќ, имал големо разбирање за непоколебливата определба на македонците за реализирање на македонската национална и државотворна платформа. Централниот комитет на КПЈ и Врховниот штаб на чело со Тито кои испратиле во февруари 1943 за делегат во Македонија Светозар Вукмановиќ Темпо, со задача да ја канализира пропагандно-политичката работа и вооружената борба кон југословенскиот пат. Перспективата на македонскиот народ требало да се изрази преку паролата «Слободна Македонија во слободна Југославија», но дел од македонските раководни кадри и понатаму настојувале, секогаш кога тоа било потребно, независно од противењето на Темпо, да си ја афирмираат македонската револуционерна традиција во духот на Илинден и Крушевската република. Во прогласот на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија до македонскиот народ од јуни 1943, македонскиот народ се повикувал да ја искористи можноста да се избори за својата слобода, со многуте сојузници кои ги имал во антифашистичката коалиција, но врз база на својата македонска традиција и национална програма. Кузман Јосифовски Питу на 2 август 1943 во рефератот по повод 40 годишнината од Илинденското востание испратил порака до сите слоеви на македонскиот народ и народностите кои живеат во Македонија да се приклучат во народно-ослободителната борба за остварување на својот вековен идеал – слободна Македонија. Во манифестот на главниот штаб на Народно-ослободителната војска и партизанските одреди на Македонија, упатен до македонскиот народ во првата половина на октомври 1943 година. Повторно се повикуваат сите македонки и македонци да застанат и да се наредат во редовите на младата македонска војска која се бори под знамето на Крушевската република и
се бори со една цел – за создавање на слободна Македонија. Поздравувајќи го излегувањето на манифестот, групата членови на антифашистичкиот народно-ослободителен комитет АНОК, Киро Глигоров, Кирил Петрушев, Олга Петрушева, Емануел Чучков, Лазар Соколов, Благој Хаджипанзов и други, ја изразувале својата радост и задоволство од формирањето на Народно-ослободителната војска на 18 август 1943 година и нејзиниот штаб начело со командантот Михајло Апостолски, но воедно ги изнале и своите мислења и забелешки. Тие се искажале против начинот на кој се прифаќала југословенската рамка за решавање на македонското прашање, со што не се исполнуваат очекувањата на македонскиот народ за остварување на идеалите на првиот Илинден, програмата на ВМРО Обединета и на сите македонски револуционери од минатото. Македонските раководни сили, кои и понатаму останале приврзани кон целосното решавање на македонското прашање, продолжиле да го следат Илинденскиот пат. Ова име го носел и весникот, гласилото на Народно-ослободителниот фронт на Македонија. Методи Андонов Ченто, во својство на председател на иницијативниот одбор во број 4 од Илинденски пат, своето обраќање пред свикувањето на АСНОМ го започнува токму со посочување на две етапи во развојот на македонската борба. Борбата зеде нови форми, но во основата си остана тесно поврзана со принципите на Илинденското востание и Крушевската република и се јави како нивно продолжение. Предвидувањата на македонските револуционери дека македонците ќе го организираат и второто успешно востание и ќе го остварат вториот победоносен Илинден, се оствариле на Илинден 1944 во манастирот Свети Прохор Пчински, на првото заседание на АСНОМ. Таа силна поврзаност на двете етапи на борбата за македонска слобода и државност, Илинденската од 1903 и Народно-ослободителната борба од 1941 до 1944 година, највозвишено и наискрено прозвучила преку трепетливиот глас на стариот македонски револуционер Панко Брашнаров при отворањето на првото заседание на АСНОМ. Во овој момент, земјата на нашите покојници, многобројни народни герои, што се паднали и посеали коските по цела Македонија, земјата им станува полека и они во мир веќе го гледаат изгревот на нашата слобода, гледаат идеалната ни дружба со старите илинденци, на Гоце Делчев и денешните илинденци, младата македонска војска, и ги гледаат поставените темели за стварението на идеалот на две поколенија, на две епохи, слободна обединета Македонија. Учесниците на првото заседание на АСНОМ усвоија повеќе решенија со кои се ставија темелите на новата современа македонска држава, како федерална единица во Нова Југославија, организирана од 6 федерални држави. Со решението за прифаќање на одлуките на второто заседание на АВНОЙ, со одлуката за прогласување на АСНОМ за највисоко законодавно, извршно и представничко тело на Македонија, со одлуката за воведување на македонскиот јазик како единствен државен јазик во Федерална Македонија, со прогласувањето на Илинден за државен и национален празник, со усвојувањето на Декларацијата за правата на граѓаните и со други одлуки кои имаат државотворен карактер, се остварија најголемиот дел од стремежите на македонскиот народ за национална слобода и држава и се гарантираа правата и слободите на националните малцинства во Федерална Македонија. Сепак, остана нереализирано правото на самоопределување до отцепување и обединување на поделена Македонија во единствена држава, идеалот за кој се бореа македонците повеќе од половина век. Македонскиот народ
Во егејскиот дел на Македонија, по капитулацијата на Грција 1941 година, бил изложен на тројна фашистичка окупација од Италија, Бугарија и Германија. Македонците, освен што биле изложени на репресивни мерки од новите окупаторски власти во централниот и западниот дел на егејска Македонија, ги поднесувале и заканите, апсењата и физичките ликвидации од грчките националистички организации. Во источниот дел на егејска Македонија под бугарска окупација, македонците биле под силен пропагандно-политички притисок од бугарските окупаторски власти за прифаќање на ослободителната мисија на Бугарија. Мнозинството од македонскиот народ сепак се определи за активна антифашистичка и национално-ослободителна борба. Негов сојузник во таа борба беа левите антифашистички сили. Најголемиот дел од македонците поставија и ја афирмираа својата македонска национална програма пред раководството на грчкото движење на отпорот. Македонците во рамките на движењето на отпорот на Грција побарале правото на самоопределување и рамноправност на македонскиот народ да биде применето уште во текот на антифашистичката и народно-ослободителна борба. Тие барале од КПГ и ЕАМ да го признаат правото на употреба на македонското национално име, правото на употреба на македонскиот јазик, афирмирањето на македонската култура, традиција и историја, сето тоа како етапа кон националното ослободување и остварување на македонската државност, заеднички програмски барања кои ги поставувале македонците и во другите делови на Македонија. Македонските раководни сили во егејска Македонија, поддржани од најголемиот дел на македонскиот народ, си формирале македонски национални политички и воени организации: Славјано-македонски народно-ослободителен фронт, СНОФ, партизанскиот одред Лазо Трповски, Славјано-македонска народно-ослободителна војска, СНОВ, Воденски и Леринско-Костурски македонски батаљон и други. Илинденското востание и Крушевската република од страна на македонците биле доживувани како сеопшт символ на македонската борба за национална слобода и единствена национална држава, како револуционерно наследство, врз кое се надоградувале новите програмски цели и задачи на Славјано-македонско народно-ослободителниот фронт и како поттик на македонските борци за нивно влегување во редовите на македонските одреди, батаљони и на Славјано-македонската народно-ослободителна војска. Барањата од областа на националните и политичките права на македонците биле најприсутни и перманентно актуализирани во Западна и во Централна егејска Македонија, каде и покрај преселбите останале да живеат меѓу 60 и 70% македонци. Македонците, кои и порано ја поддржувале Комунистичката партија на Грција поради нејзиниот став за признавање на нивната македонска национална припадност, активно се вклучувале во отпорот против бугарско-германско-италијанската окупаторска власт. Меѓутоа, Централниот комитет на Комунистичката партија на Грција и грчките раководни кадри немале многу доверба во нивните соборци македонци. Дел од грчките раководители имале голема резерва спрема барањата на македонците. Комунистичката партија на Грција вешто тактизирала. Учеството на македонците го користела за остварување на своите партиско-политички цели. Сепак, македонците успеале во текот на антифашистичката и антиокупаторската борба и преку своите масовни организации појасно и посмело да го истакнат својот македонски национален идентитет и да бараат да им бидат признаени националните и културно-просветните права од страна на раководството на Комунистичката партија на Грција, ЕАМ и ЕЛАС. Името Славјано-македонци не секогаш, но често било употребувано од грчка страна за да се нагласи словенскиот карактер на македонците, односно за да се негира континуитет на името македонци од антиката до Втората светска војна. Споменатите организации, а особено СНОФ,
со нејзината бројност во Костурско и Волеринско и нејзината неуморна активност, придонеле многу за консолидирање и афирмирање на македонската национална свест, собирање на антифашистичките, антиокупаторските, патриотските и слободолюбивите сили на македонскиот народ, прифаќање на заедничката борба со грчкиот народ за поттикнување и одржување на врските и соработката со народно-ослободителното движење во Вардарска Македонија, Федерална Македонија. Македонците оваа фаза од борбата, односно народно-ослободителната борба, ја прифатиле како континуитет на борбата на македонскиот народ од времето на Илинденското остание. Славјано-македонскиот народно-ослободителен фронт бил прифатен како наследник на внатрешно-македонската револуционерна организација од 1893 година. А во Костурско, тој се споредувал со старата внатрешно-македонска револуционерна организација. Сите напори и жртви на македонците кои учествувале во антифашистичката војна и се бореле за национална слобода за признавање на правото на самоопределување и државност, не довеле до посакуваните резултати. По договорот меѓу левицата, представувана од Комунистичката партија на Грција и ЕАМ од една страна и грчката влада во емиграција од друга, во Грција на власт дошле десните и монархистичко определени граѓански партии кои не го признавале македонскиот народ. Македонците биле казнувани за нивното учество во антифашистичката војна на страната на движењето на отпорот предводено од левицата. Во статијата «Вистината за славомакедонците», објавена во весникот Ризос Пастис од 8 јули 1945 година, се изнесуваат објективните факти за прогоните и репресијата врз македонците спроведувани од страната на владата во Атина и се укажува на рамноправно учество на македонците и грците во антифашистичката борба, за што треба да им се оддаде признание, а не да се казнуваат и прогонуваат. На македонците треба да им се признае полна рамноправност во границите на грчката држава. Македонскиот народ во Пиринска Македонија и во текот на Втората светска војна останува во границите на Бугарија. Најголемиот дел од македонците ја засилуваат национално-ослободителната борба за да си го извојуваат правото на самоопределување и обединување на Македонија како единствена, слободна македонска држава. Во тој дел на Македонија останале присутни револуционерните традиции на старата ВМРО, Серската револуционерна група, ВМРО Обединета, од револуционерното дело на Гоце Делчев и Јане Сандански. Тука најдолго се одржала и организационата мрежа на ВМРО Обединета. Повеќе членови на окружното раководство на Комунистичката партиска организација всушност биле и поранешни членови на споменатата организација: Гроздан Николов, Никола Парапунов, Иван Козаров, Никола Калапчиев, Арсо Поптодоров и други. Вооружени групи и чети почнале да се формираат уште во летото 1941. Во пролетта и летото 1942 година биле обновени и дејствувале во Горноџумајско и Разлошко, и тоа врз база на искуствата на четите од Илинденскиот период. Биле искористувани и одбележувањата на Илинден на 2 август 1942 и 1943 година. Во април 1943 бил формиран партизанскиот одред во Разлошко, кој го добил името Јане Сандански. Во почетокот на мај 1943 во одредот Јане Сандански биле одбележани две значајни годишнини од револуционерното минато на македонскиот народ: 40 години од убиството на Гоце Делчев и 19 годишнината од потпишувањето на Мајскиот манифест во Виена. Учеството на поголемиот број македонци на страната на антифашистичката борба отворило нови можности за решавање на македонското национално прашање. Македонците се избориле за признавање на нивната посебна национална припадност на македонскиот јазик, култура и традиција. Од страна на македонските раководни тела било поставено прашањето за присоединување на Пиринскиот дел кон Федерална Македонија, конституирана на првото заседание на АСНО.
Веднаш по 9-септемврискиот преврат во 1944 во Бугарија, областното раководство на Бугарската работничка партија и областниот комитет на Татковинскиот отечествениот фронт барала реализација на тоа право. Македонците барале тоа да се реализира веднаш, но Бугарската работничка партија и отечествената влада имале став тоа да се одложи за подоцна. Сепак, останало на сила правото македонците да си ја декларираат слободно својата македонска национална припадност, да го употребуваат својот мајчин македонски јазик, да ја афирмираат својата историја, култура и други права. Развојот и конкретизирањето на национално-културната автономија на македонците во тој дел на Македонија зависеле од меѓусебните договори на југословенското и бугарското државно раководство.